Почитувана јавност, и денес дискутираме за гаранцијата што Република Македонија треба да ја даде за нов заем за дополнително финансирање на проектот за изградба на автопатот Кичево-Охрид, кој ќе се склучи помеѓу договор ќе се склучи помеѓу Експорт-импорт банката од Кина и јавното предпријатие за државни патишта. И покрај тоа што е денес втор ден од дискусијата по ова точка од дневниот ред, јас и имаше доста издржани дискусии и вчера, па и денес, јас накратко сакам да го кажам еве моето видување во однос на ова ново задолжување од 179 милиони долари, кои што ќе ги прави оваа влада за изградба на автопатот Кичево-Охрид. Очигледно е дека за оваа влада изградбата на еден автопат е виша математика, па за 3 години не успеа ниту да ги довршат проектите, односно автопатите кои што ги започна владата на ВМРО-ДПМН, а не пак да направат некој нов проект или изградба на некој друг автопат во Република Македонија. Доказ за ова што го зборувам е секако времето кое што беше потребно за времето кое што беше од потпишувањето на анексот на договорот за продолжување на овој проект до еве денеска до потпишување на оваа гаранција на Република Македонија за заемот за продолжување на самиот проект, а тоа е време од 1 година. Значи, 1 година требаше да помине за да дојде до оваа фаза за која што денес зборуваме. Која е причината за период од 1 година, зошто досега не се направи овој заем за да што побрзо продолжи проектот, односно изградбата на автопатот Кичево-Охрид? На вистина јас не знам, причините сигурно ги знае министерот и тој треба да даде образложение. Меѓутоа, една е вистина дека секој ден кој што минува и се продолжува со секое продолжување на изградбата на автопатот, задолжувањето, односно парите кои што ќе бидат потребни за да се изграде тој од ден на ден се повеќе и повеќе. Второ, за што сакам да зборувам е висината на средствата кои што се предвидени за изградба на овој автопат, кој што веќе е изграден во околу 76% и за завршување на овој проект сега средствата кои што се бара дополнително се во висина од 179 милиони долари. И потребата за дополнителни средства владата ја објаснува дека е заради дополнителни работи на тунелот на пресека, заради санација на свлечишта, заради нови клучки и заради алтернативниот пат. Меѓутоа, нешто што сакам да кажам и вчера доста се дискутираше, тоа е во однос на проектот и висината на средствата. Многу од моите колеги дадоа една проценка колку чини изградба на еден тунел, колку чини изградбата на алтернативен пат или на едно свлечисте, па така да од купната сума на тие потреби некаде изнесува околу 156 милиони денари. Значи, за овие намени не се потребни 179 милиони долари, туку вредноста е околу 176 милиони долари. И ако се земе во предвид купната сума на целиот проект дека е 580 милиони евра, а досега има потрошено, како што кажа еден колега од Социјалдемократскиот сојуз,
околу 315 милиони евра, тогаш до вкупната цена има останато уште средства за до изградба на патот. И ако се земе во предвид дека секогаш кога се изработува еден проект на купната цена на чинење на изградбата на патот, секогаш се предвидуваат дополнителни 10% за дополнителни трошкови што произлегуваат во периодот на градбата, тогаш произлегува дека тие средства всушност во вкупната цена и предвидувањата за изградбата на овој пат ги има и дека нема потреба од дополнителни средства. И затоа овде се поставува прашањето зошто сега владата бара дополнителни средства. Инаку, многу од колегите кажаа дека стопирањето на изградбата на патот исто така предизвикува дополнителен трошок, бидејќи она што е изградено трпи од временските услови, па така цената на изградба се зголемува. И сега, ако штета во овие 3 години за изградба е направена во висина од околу 30 милиони евра, и ако сега владата бара уште дополнително $180 за доизградба на патот, значи вкупната цена на изградба на овој пат расте за некаде околу 50%. И сега сакам да ги прашам колегите од Социјалдемократски и од Сојуз, оние колеги кои што додека беа во опозиција изборуваа доста и правеа обструкција за носење на овој закон, односно за изградбата на патот, кога велеа дека цената на чинење на овој автопат е голема и многу во тие дискусии ја споредуваат тогашната цена на изградба на овој автопат со цената на чинење на 1 километар автопат во Србија. Не земајќи ги тогаш во обзир, не земајќи го во обзир теренот на кој што се врши изградбата. И се поставува прашањето како тоа, ако тогаш таа цена била висока во времето на ВМРО, кога беше многу критикувано, како тоа денеска дојдоа до оваа цена, која е причината, зошто всушност ја стопира изградбата на овој автопат, за да кошта сега многу повеќе од почетната цена, бидејќи овие пари, почитувани колеги, се пари на граѓаните. И друго што сакам да кажам, дека грешката што ја направија е огромна, како материјална, така и човечка, бидејќи на овој автопат во овој изминат период, откако е стопиран изградбата на овој автопат, има доста смртни случаи, односно доста сообраќајни несреќи, и затоа сметам дека оваа влада треба да сноси одговорност. Друго што сакам да кажам е дека оваа влада треба да се извине на професорите, односно градежните инженери кои што го правеа овој проект, кој што се утврди дека е добар проект, дека трасата не е погрешна и навистина треба извинување кон нив. Друго што сакам да кажам е во врска со дополнителните средства за клучките. Почитувани јавност и почитувани колеги, во проектот има предвидено клучки и многу е чудно што сега колегите зборуваат за дополнителни клучки, па така произлегува дека на овој автопат сега на скоро секои 5 километри ќе треба нова клучка, што е неиздржано, бидејќи сите знаеме како се вози на автопат и ако се вози по околу 120 км на час, тогаш на секои 5 км доаѓа дека ќе треба да се намалува и брзината и да се загрозува, нели, на тој начин и самиот живот.
неиздржано, значи од тој аспект сметам дека вашите барања за дополнителни клучки и средства за таа намена, за тунел, не е издржано и дека навистина вашето барање за дополнителни средства, односно пари на граѓаните, треба да го подкрепите со поиздржани аргументи. Реплика министерот за транспорт и врски. Навистина не можам да разберам. Почитувам пратеник, едни велите да има клучки, едни да нема. Треба да има или да нема? Значи проектот кога е почнат да се гради таму, во 2015 година има накнано тендер објавено за клучки. Таа е вашата влада. Ме разбирате? Тоа ви го зборувам. Како? Значи не треба. Бе пари не предвиделе за клучки. Треба или не треба? Значи тогаш треба пат од Кичево до Струга до Охрид и ни лево ни десно да не оди. Така, по логикава ваша, така велите вие. Не треба за клучки пари, не треба за ова. Зашто треба пари? Сигурно овие пари не ќе си ги носам дома, јас овде ќе дојдам закон да бранам. Овие се за тие работи. Во анексот, земете го од ланската година. И ова сега, видите за која е потребата за тие 162 милиони евра или 179 милиони долари. Што е? Таму е наведено сето. Ама да нема. Како да нема клучки? Како да нема сервисни патишта? Луѓето што живеат таму кај да одат. Стварно не разбирам. Благодарам. Контра реплика, пратеничката ПМО Весна, повелете. Вака, господине министер, значи, ако тргнете од Гевгелија до Скопје, колку клучки има на автопатот? Демиркапија, Кавадарци, Неготино, Велес, Скопје, аеродром, колку клучки има? Колку клучки планирате вие? Ниту сум јас инженер, ниту сте вие инженер, градеже. Градежните инженери, професорите имат предвидено клучки, изборува моите колеги вчера за тие клучки и за тие клучки има предвидено пари во проектот, почитуван колега. И вие потврдивте дека и проектот и трасата не се промашени, проектот е добар. Тоа вие го кажавте. Сега прашањето е зошто барате дополнителни средства за изградба? Кој ќе ја надомести штетата 3 години што не го градите тој пат? Кој ќе ја надомести штетата? Штетата не е само 180 милиони долари, вие колку што барате, поголема е. Тоа го плаќаат граѓаните во Република Македонија. Зошто ја прекинавте изградбата градско прилеп? Благодарам. Има збор пратеничката Стојановска Држина.